Zdravo, dečko. Ja se vikam Hokus. A ja se vikam Pokus. I te NSK. O, ja se izvinuvam. Greška ova ne, ne može ova. Hokus, povtorno si se prejal. Pa ja mnogo sakam da si grickam karti vakam. Deneska sam spremil nešto za vas, mnogo interesno. Keri pravam ona što go pravat Japoncite so hartija. Znajte, Japoncite koga vitkat hartija? To origano to se vika. Origami, origami. Ама ти многу паметен, па тој го реков. Оригано се вика и тоа виткат хартијата. И денес сум... Или не се вика така? Денес сум си донел нешто за виткање. Пак сум си заборавил нешто. Мож тебе да ти извиткаме? Може. Е, супер. Ти видели само страшно ова? А, еве нешто за виткање. Ај сега вака ке играме. Ова се вика тука, како се вика ова Покус? Шестоаголник. Ама ти си многу паметен. Знам, тебе повеќе ти личи на круг. Да, ова е кругот, има аглови. Не, ба немој да ме правиш смотан. Ова е, што беше? Триаголник. Триаголник, добро. И ова личи на... Капа. Капа. И сега ќе ти ставам капа. Дојди, дечко, вам. Извини само да се запознаеме, јас сум Гого. Марко. Не сум Гого, те лажа. Покус. Покус, добро. А ти девојко, кај знаеш, а ти девојко моминско презиме дека ми е Шаревски. Хокус Шаревски. Ами кажа Покус. А тебе нешто смешно ти е. Значи вака... Подготвен за точката, Хокус Покус. Значи, Иван, сега вака ќе направиме. Ангел му е името, Ангел се вика. Како Ангел? Па ја мислав Стефан се викаш. Ти можеш Трајче да го викаш слободно. Добро, оди ме, ајде. Значи вака, држи ме ова капа. А многу ти е голема главата, дечко. Не може да правиме капа. Ај друго ќе правиме. Може вака. Еве што ќе правиме. Ова што е сега? Покус? Ова е морнар. Ова се вика морнар. Гледате како виткам хартија. А може и да те направиме она девојче таму што чува овци у планина, како се вика? Хајди! Хајди! Браво, Марко! Браво! Освој микробранова печка. А може... За останот! А може и вака да ти направам нос, да ти направам кој цртаните филмови. Пинокио! Не ова Пинокио! Ова е она... Птицата што лета. А знаеш што? Може и вака да направам. Е! Е! А сега што си? Пирет од Карибите. На буквата П, П, По, По, По. Полицаец сега си. Пожарникар. Да, добро, добро. Многу си ти паметен, све знаеш. А ако си пожарник... А може и вака, чекай, дај капата. Дај вака може да направиме. А види сега! И не мора ни да те гледат тебе, само ти погоди која капа е сега. Гардиста на англиската кралица. Гледаш? А може и вака да направи... А кој ти каже тебе give me five да прави? Спушти раце доле. Може и вака да направиме. Дај ми ја десната рака, спушти тоа мирно доле. Седи мирно као војска. А не си бил у војска, малечок си. Држи рака вака. Еве сега, на кој личи? На оној... оној... На оној вака. Волку беше висок, имаше една девојка. Девојката му се викаше, трендафилка беше? Жозефина. Па тој то реков, то ти реков, фина беше девојката. Жозефина? Да, трендафилка е на македонски, кој ќе преведеш. И он се викаше... Наполеон Бонапарта. Да, што и да кажа нешто, врска немам. И на крај дојдовме, а да, треба нешто да те прашам. Овакво, Јован, кажи ми ти мене, дали ти некогаш вака кога гледаш од звезди и посакуваш да си до звездите? Но во Нов Зеланд повеќе. Ама еве до звезди стоиш денес. Секако. Е, и сега за крај ќе направиме една многу, еден многу познат глумец. Сега, сврти се ти со грб. Гледај го Скопје малку. Гледај го Калето. Еве еден глумец многу познат, ќе ви кажам ја. Јас е само ова го знам кој е. Кој е? Сега ќе ви покажам само да отворам капата, да види он дека и ти си многу познат сега. Да. Да отвориме капата. Да погодиме Хокус. Ете. Сега ќе видите, јас ќе ви кажам кој е ова, може да се свртиш. Само за него знам кој е, драги гледачи. Ова ви е зомбито од Walking Dead. Ама умре у прва сезона, у прва епизода, у петта секунда. Еве го. Марко, жал ми е дека не можеш да се видиш. Ама не треба ти да се гледаш, дечко. Ти можеш да си седнеш. Боле да не знаеш. Сега се зомбили треба да водам емисија. Мунци, па вие скоро ќе откриеште цела представа. Мал сегмент. Ова, всушност, значи е дел на гледачите што им го покажавме
кој се Хокус и Покус. Но ова не е дел од представата. Не. Ова е спремно специјално само за вашето, вашата емисија. Леле, колку сте вие паметни. Браво, браво. Премногу, вака нешто добро да се случи, вика. Што е ова сега, дечко? Па ти многу си нешто. Имате вие доктор овде? Може ли да се вкуцам во Хокус и Покус? Може, ама исчезни прво да те нема. Супер, ова се е Гого и Мартин, односно Виктор и Петар, така по моје, да речам, затоа што Марко ми го преименувавте. Чекај, Јован, Стефан, Петар, Виктор. Ама на крај мислам дека... Убаво е што направивме едно вакво интро или вовед за оно што ќе се случува всушност на почетокот на... Ти беше Трајанка Цецковска. Не, ти беше Цеце Трајковска, не ја сгриши. Ама, многу сум симпони кога штака. Да сум, Петар, да сум. Дички, добре ни дојдовте и фала што не насмејавте од срца.